Јас сум Валентин Петрески, апсолвент на насоката по новинарство и новинар и водител на телевизискиот магазин Во Тренд. Начинот на учење и практичното усовршување на факултетот ми овозможија полесно да се снајдам во денешната моја работа. Ако и вие сакате да ја искусите професијата од која што станувате зависник, тогаш запишете се на Високата школа за новинарство и односи со јавност. Јас сум Тамара Костадиновска и сум прва година на насоката корпоративни комуникации и односи со јавноста. Она што најмногу ми се допаѓа на овој факултет е тоа што теоријата која ја изучуваме ја применуваме и во праксата. Јас, на пример, имав можност да соработувам со големи компании и корпорации и со Европската унија и Обединетите нации. Интересно е што ние сме мали групи и нашата дружба е доста голема, како помеѓу студентите, така и со професорите. Јас сум Дијана Димитровска, студент по корпоративни комуникации и односи со јавност и сум втора година. Многу супер работа е тоа што освен студирањето имаме и начини како практично тоа ние да го примениме. Покрај посетите на многу PR агенции, маркетинг агенции, истражувачки агенции, сме имале можност да соработуваме со некои од нив и да работиме проекти за многу големи компании во Македонија. Еве, мојот последен ангажман е во Клуб ФМ радио. Јас сум Елена Георгиевска, студент по новинарство во прва година. На конкурсот „Изрази се преку медиумите“ станав стипендист на печатениот медиум „Вест“. Задоволство е да се биде дел од оваа институција. Таа ми овозможи да одам на пракса наредните 3 години во медиумот „Вест“. Но, најглавното е што ми дава можност по завршување на студиите да засновам работен однос во истиов медиум. Unë jam Arbana Qerimi, stipendiste e vitit të parë në Shkollën e Lartë për Gazetari dhe njëherit stipendiste e televizionit Alsat M. Kisha fat që të fitoj bursën, me atë njohuritë e mia t'i vë në praktikë që nga semestri i parë dhe më pas një vit të punësim njëvjeçar me televizionin Alsat M. Јас сум Ивана Наскова, апсолвент на Високата школа, одсек корпоративна комуникација и односи со јавност. Во моментов работам како водител во забавната редакција во Радио Мрежа Канал 77. Студирањето на овој факултет ми помогна теоријата да ја совладам и практично. Освен овде работев како PR во невладина организација. Доколку сакате да студирате и да бидете професионалци во вашата професија, тогаш запишете се на овој факултет. Јас сум Мирослава Симоновска, студент на Високата школа за новинарство на насоката новинарство и редовен соработник на дневниот весник „Шпиц“. Како претставник на Високата школа, учествував на Европскиот медиумски собир во Истанбул, Турција, каде што работевме на заеднички теми поврзани со антидискриминацијата. На тој начин запознав многу медиумски професионалци од целиот свет, со кои што разменивме контакти, мислења за новинарската професија во нашите земји. Студирајте и вие на Високата школа за новинарство и односи со јавност.